Значи, нездрави масноти, пред се, за Мултиплак конкретно ќе зборувам, се млечните масти. Значи, ако посебно во почетокот се фати мултипла склероза, со соодветен начин на исхрана, каде што нема млечни масти, каде што нема ни воопшто масти од животинско потекло, нема никаква појава на релапси. Воопшто нема рогови, велам јас, не си покажува болеста. Но, тоа не значи дека растителните масли сите се во ред. Не. Како спомнав преска, омега 6, пченката содржи, сојата, исхраната и маслото, палминото масло. Исто така, но голема категорија на храни, многу лоши, тоа се трансмастите, тоа се масти што човекот ги направил во лабораторија, а тоа е маргаринот.